Ова е навистина големо изненадување и многу ми е мило што испадна дека јас сум токму 2 милионитиот патник и се надевам дека ќе се множат уште многу во иднина. Изминатиот период имаше многу шпекулации во насока како оваа влада ќе го уназади авиосообраќајот со тоа што ќе ја прекине мерката за финансиска поддршка на авиокомпаниите. Тоа не е точно. Но не само што не ја прекинуваме финансиската поддршка, туку ќе продолжиме и во следните 3 години. What airlines do generally, not only low А авиокомпаниите, и ова важи за сите авиокомпании, не само за нискобуџетните, кога некоја линија не им е профитабилна, не сакаат да продолжат со таа линија, обично ја прекинуваат, бидејќи важно им се приходите што ги прават од таа линија. Визз Еир направи одредени измени, има некои летови кои што се одвиваат само во летните месеци, меѓутоа тоа е генерална пракса на авиокомпаниите. Пазарот и понатаму е силен и стабилен и ние воопшто не се плашиме дека ќе има некаков пад или проблем.